Викенд полн со кражби во Кочани. Во една вечер ограбени и повредени две лица. Првиот инцидент се случил во центарот на градот, на улицата Кеј на Револуцијата без број, кога три непознати лица извршиле разбојништво над 76-годишен старец со иницијали МН од село Калиманци, при што му одзеле најлонска кеса во која имало околу 3000 денари, 50 евра и лични документи. Имено, лицата му пришле на старецот од позади грб, при што едно од нив ја прутнало раката во џебот од јакната на оштетениот, кој сакајќи да се одбрани го фатил насилникот за нога, но во тој момент сторителот го гризнал МН во пределот на десната подлактица. Останатите две лица го турнале на земја, при што старецот паднал и се здобил со повреда во пределот на левата подлактица. Истата вечер во семејна куќа во Кочани физички бил нападнат 37-годишник со иницијали БС од страна на банда разбојници, јавуваат од МВР. Ударајќи го со тупаници, лицата ГЛ, ВЛ и МН тешко го повредиле БС, пошто тој интервентно е пренесен во Штипската болница. Полицијата работи на расветлување на случаите и против сторителите ќе биде поднесена соодветна кривична пријава.